Денеска, по повод Денот на ослободување на Куманово, односно утрешниот ден, 11 ноември, организираме дводневен сајам со помош, со поддршка, финансиска потпора од Министерството за земјоделие. Се надеваме на убаво време, да не ни заврне дожд и да биде добра посетеност. Се надевам дека ќе има и уште многу настани на плоштадот во Куманово, така да се надеваме и на добра посетеност со граѓаните. Денеска ќе останеме до 18 часот, а утре ќе останеме до 16 часот. А за овој втор сајам имавме пријавено 18 учесници, 17 се од Куманово, имаме еден гост од Берово кој го очекуваме да пристигне. Претходниот сајам што го одржавме, тоа се нашите денови на мед во октомври, првиот викенд во октомври, беше прекрасен, имавме рекорден број на изложувачи, 27, 25 од Куманово, двајца од Републиката. А посетеноста со граѓаните беше одлична. Сите изложувачи се презадоволни, како кумановците, така и гостите што ни дојдоа од Република. Имаме мед, дури оваа година е малку подобро од минатата година во Кумановскиот регион, не е секаде исто. Нашите членови побара да можеме да одржиме и некој сајам на пролет во април, на Благовец, ќе се договориме за тоа, ќе видиме. Значи, тоа е заштитник на пчеларите, значи, празник на пчеларите, кој го има во народот позната изрека, значи, пчелите се бројат на Благовец. Имавме солидни приноси на мед, имавме многу работа, значи, исто така сето тоа се случи со многу работа, многу роев нагон кај пчелите се појави. Имавме многу дожд, но за жал летото од јули, почнувајќи јули, август, септември, октомври, дури сега во ноември почнаа дождовите. Се плашам дека ќе зазимиме многу послаби пчелни семејства за наредната година. Цената во моментот останува исто 600 денари, нашето здружение едногласно се согласивме да цената не ја зголемуваме, иако е све зголемено, цената ќе остане 600 денари, ќе се продава до наредната реколта, ќе видиме како ќе биде.